Тимур, вака неизвесни финалиња, Вардар во последните неколку години нема одиграно барем против домашна екипа. Како го виде натпреварот со Еврофарм вечерва? Прво, многу возбудлива да играш пред публика, тоа е прва и важна. Мислим дека сите луѓе кои денес дојдоа добиле големо задоволство. Тоа е прва. Втора, дека најавивме и Еврофарм и ние, мислим дека и Металург добра сезона, да ќе биде возбудлива и интересна и затоа и сакат луѓе спорт да биде до крај неизвестно, како и денес. Посакувам среќа на сите екипи и ќе видиме кој е подобар. Дали формата во која што моментално е Вардар ќе биде доволно да се стигне до Фајнал Фор на СЕХ Лига? Ви знаете, моментално ние сме ни во, мислим дека ние и ние на 70% спремни, затоа што под физически припремени, мислим дека и Еврофарм исто. И да ветувам да бидеме подобри, посвежи, тоа е сигурно, да играме подобро. А како ќе биде, наскоро ќе видиме на турнир во Германија и понатаму исто. Фала.